добро вечер на сите. Јас еве на некој начин да го заокружам ова што го спомнуваме големината на карикатуристите во светот со еден мал осврт за тоа карикатурата што представува денес и каде е Миле во тие рамки. Значи, Македонија, како земја со релативно скромни традиции во карикатурата, благодарејќи на професионалното организирање и обликување на Светската галерија на карикатури во Скопје, од страна на членовите на редакцијата на македонскиот хумористично-сатиричен вестник Остен, од 1969 година прераснува во центар на светската карикатура и тоа трае веќе 57 години. Но карикатуристата од оваа генерација еден по еден заминаа, не оставајќи систем кој ќе обезбеди наследност. Причини за тоа има повеќе. Прво, со години медиумите не ја негуваат културата на слободата на изразувањето, замреа традиционалните печатени медиуми каде порано бевме навикнати да ги гледаме карикатурите. Така што карикатуристите останаа без мегдан, без услови за работа. Така, малку по малку професионалните карикатуристи исчезнаа, а со нив еден многу значаен момент негувањето на критичката мисла. Од друга страна, социјалните медиуми го видоизменија познатиот начин на пласирање на карикатурата, на критичката, хумористично-сатиричната мисла, го демократизираа и го дисперзираа до точка на непрепознавање. Нема редакција, нема филтер, се кажува, пишува, постира на интернет во моментот кога се помислува. Не постои осмислување ни артикулација. Се некако се сведе на дневен муабет, без временска дистанца на созревање или осознавање. Миле Манчевски наоѓа време, енергија и мотив да пркоси на состојбата во која се наоѓаат карикатуристите кај нас, но и во светот. Во време во кое живееме, стварноста ја замени карикатурата. Реалноста е карикатурална, но не на интересен, критички и хумористичен начин како кај карикатурите на Миле. Јавната комуникација е полна со навреди, омраза, а тоа е одраз на страх, несигурност и неподнослива леснотија на пуштена мисла во етер. Карикатурата е уметност на пренесување на пораки. Од тука артикулацијата на критичката мисла кај Манчевски, сублимирана во визуелна порака, е вистинската вредност на карикатурата која треба да се препознае и негува, да се надградува и усовршува. Во јавната комуникација денес како да недостасува таа артикулација, затоа крајно време е да ја ставиме карикатурата на вистинското место, а Миле Манчевски токму на тоа работи веќе 40 години со голем